Почетокот на изградбата на интерконекторот за пренос на природен гас помеѓу Македонија и Грција за премиерот Христијан Мицкоски е стратешки енергетски проект од големо национално и регионално значење. Не го поставуваме само почетокот на изградба на еден гасовод, туку го поставуваме почетокот на еден нов енергетски посигурен, економски поефикасен и стратешки поисплатлив период за сите нас. Ова не е само инвестиција во цевки и бетон, туку уште еден значаен влог во енергетската независност и стабилност на земјата. За Мицкоски, со реализацијата на овој проект, како и најавените поврзувања со гасоводните системи на останатите соседи на Македонија, стануваме значајна енергетска крстосница. Ова што денес го правиме не е символика, ова е суштинска промена. Ова е доказ дека кога ќе се фатиме за работа, кога ќе имаме визија и кога ќе владее одговорност, сѐ може да се направи. Работиме, градиме, создаваме, не со зборови, туку со дела. Овој гасоводен интерконектор ќе донесе нови извори на природен гас, стабилно снабдување за индустријата и домаќинствата, пониски цени за граѓаните, поголема конкурентност за компаниите и една силна порака. Конечно, стануваме дел од европската енергетска мрежа. Овој стратешки проект се реализира со поддршка на Европската Унија, Европската инвестициона банка и Европската банка за обнова и развој. Вредноста на проектот е 60 милиони евра. Очекувањата се дека изградбата ќе трае 22 месеци, а интерконекторот треба да биде готов во 2027 година. Истиот ќе го гради компанијата Rapid Build.